Почитувани гледачи, повторно сме назад во студиото на емисијата во текот, каде што продолжуваме понатаму со темите кои што ги предвидовме за ова денешно издание. Едната тема ќе ја задржиме, дали во 2018 година ќе не се провлечат старите проблеми, ќе можете да зборувате секако на оваа тема се докај 14 часот и ќе отвориме уште една нова тема за која што сметаме дека е добро да се искоментира денеска со започнувањето на новата година од вчера конкретно поскапеа и дизел горивата за 3,5 денари. Дали ваквото поскапување, по ваквото поскапување ќе следи нов бран на поскапување во Македонија. Како што реков, од вчера на бензинските станици дизел горивото чини 58,5 денари, што е за 3,5 денари повеќе од предходно, поради тоа што владата е зголеми акцизата на енергенсот. Ваквото зголемување на акцизата беше најавено уште на почетокот на ноември при презентација на предлог буџетот за 2018 година, кога министерот за финансии Драган Тевдовски истакна дека поскапувањето на дизелот нема да предизвика раст и на цените на другите производи. Образложението за зголемувањето на акцизата беше дека тоа ќе придонесе за намалување на загадувањето, бидејќи ќе ги дестимулира граѓаните да возат дизел возила кои важат за значителни загадувачи, иако самите власти, вклучително и премиерот Зоран Заев, посочија оти најголеми загадувачи не се автомобилите, туку домаќинствата. Целта на оваа мерка беше во тоа да се обезбедат дополнителни приходи за да се реализираат предвидени владени програми и да се покрие проектираната расходна страна која е повисока во однос на предходните буџети. Токму и денес затоа решивме да ја поставиме и оваа тема. Кој е вашето мислење со оглед на тоа дека е познато дека во Македонија повеќето семејства возат автомобили на дизел горива? Дали сметате дека ваквото поскапување ќе се одрази конкретно на вашиот буџет и дали сметате дека со поскапувањето на дизел горивата ќе поскапат и останатите продукти? Кој е вашето мислење? Секако ќе имаме можност тоа да го слушнеме се докај 14 часот. Што се однесува до првата тема, дали во 2018 година ќе не се провлечат старите проблеми. Ете, како што реков, со доаѓањето на новата година, проблемите продолжуваат, што се однесува конкретно на загадувањето. Овие два дена имаме повторно енормно загадување, меѓутоа се провлекуваат и останати проблеми, како што имавме можност да слушнеме во првиот дел од емисијата, каде што се јавиа двајца гледачи кои што се уште очекуваат да им бидат исплатени платите на стечајците. И покрај тоа што веќе барањата се поднесени, како што спомена, рекоа дека чекаат веќе повеќе од 3 месеци. Што е со останатите проблеми? Дали Македонија во 2018 година ќе ја видиме како членка на НАТО? Токму затоа во продолжение би сакала уште еднаш да ја слушнеме честитката на нашиот премиер Зоран Заев, а секако веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Не очекува многу ангажман со единствена цел – мирен и квалитетен живот за граѓаните. Ке растат платите, затоа што имаме сериозен и прецизен план за економски раст. Тој план ќе обезбеди нови, подобро платени работни места. Проектираниот буџет за 2018 ќе донесе финансиска стабилизација на земјата, раст и правичност. Ке ги интензивираме напорите во реформските процеси за демократска обнова на општеството, за обезбедување професионални и деполитизирани институции, еднакво и квалитетно услужни кон сите граѓани. Продолжуваме да бидеме пријател со сите пет соседи, но и предводници во градењето нов имидж за Балканот пред светот. Конечно, очекуваме Македонија да биде 30-та земја членка на НАТО. Очекуваме да добиеме чиста препорака за почеток на предпристапните преговори со Европската Унија. Брисел знае дека имаме доволно добри аргументи за ова наше очекување. Така, тоа беше честитката на премиерот Зоран Заев. А како што ги споменав темите, веќе ги знаете, ќе можете да ги видите на вашите екрани. Го имаме и првиот гледач за овој втор дел на емисијата. Во тек, добар ден, повелете.
Да, гледач од си исклучи, доколку сака има можност повторно да се јави, седока 14 часот и секако да зборува на темите кои што ги поставивме во овој втор дел од емисијата. Дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми и цената на дизел горивата поскапи за 3,5 денари. Дали следи нов бран поскапување са темите на кои што можете да зборувате се докај 14 часот. Дали имаме гледач на линија? Цената на дизел горивата поскапи за 3,5 денари, дали следи нов бран поскапување и дали во 2018 година ќе не се провлечат проблемите од 2017 година, што е она кон што треба да се фокусираме во следната 2018 година со цел секако да имаме подобар живот. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Посакувам среќна нова година сите. Благодарам. И на гледачите. И нешто што ми падна во очи овие 2-3 дена дека беа празниците. Значи јас живеам во центар. Добро. Овие 2-3 дена улиците беа празни од возила. Не се движеа воопшто возила, значи беше празно, мртво, да. През ден и ноќ. А градот беше енормно загаден. Да. Тоа се чувствуваше дома, во затворен простор. Така да, дефинитивно, може да се заклучи дека загадувањето е од грејењето. Уште да додадам дека би ги исклучила од собрека и сите градски автобуси кои што се на нафта, кога проаѓаат, испуштаат страшно црни чадови на дим. Сите коли што се на дизел, без катализатори, стари коли, да се отстрна, било тоа колку да е тешко, проблематично за сите оние кои што им се потребни тие возила, ако сакаме животите да си ги зачуваме нас, нам и на децата, мора нешто да се преземе и да се пресече во кора. Градските татковци ќе знаат како нека размислува за грејењето, што побрзо нешто да се направи. Господа, дали сметате дека со поскапувањето на дизел горивата, дека може би ќе се намали сообраќајот, дека ќе се намали користењето на дизел автомобилите, на автомобилите кои што се на дизел горив? Не, мислам дека нема тоа да бие, затоа што тие коли, кои што ги возат по пракса, повеќе ги возат приватните вие занаечи, што изведуваат градби, што работат, и служат за работа, сите тие имат и по друга кола дома, што се ја користат за своето семејство, значи семејна кола. Така да мислам дека тоа не многу да влие. Сепак, грејењето е болната точка на загадувањето. Добро. А дизелот и да се покачи кол со цигарите што се случи, истата ќе биде приказка и со дизелари. Така. Благодарам вам. Да. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Прво, среќна нова година. Благодарам, срекна и на вам. И на сите во телевизијата. Старите проблеми ќе ни се провлекуваат и ова година, затоа се проблеми, тоа не се решава ако поминува една календарска друга година, па другата доаѓа и готово решено. Тие, значи, ќе се решават лека по лека. Што се однесува до поскапувањето на дизелот, при тоа е една работа која е стварно за така фрустрација. Премиерот на едно негово појавување на телевизија рече дека таму имало простор за поскапување на дизелот. Значи не беше тоа демек као препорака од Европска унија или не знам што, пошто Европска унија може да ни дава препораки, не може со сила да не натера нешто да правиме. И тој рече дека таму имало простор и после ова покачување пак сме најефтини во регионот. Што држи вода, меѓутоа не е цел да само поскапување, нели? Кога се прави држава, се прави да се олесни животот на граѓаните, а не да се направи потежок. А што се однесува до демек дизел возилата, се најголеми загадувачи на воздухот, дока се баш овие денови кога Скопје е скоро мртво со возила, а загадувањето е
на нивот пред неделу дена. Може би за некоја нијанса под 10% помалце. Меѓутоа, тоа е доказ дека значи, возилата не се загадуваше, туку треба да се земе во предвид дека Скопје котлина, а од друга страна, знаете градежната мафија овие 12 години што имат направено, така да загадувањето не е поклон баш од тие таки. Добре. А не од возила или нешто. Дали сметате дека, и предходната гледачка ја прашав, дека со поскапувањето на дизел горивата, дека ќе се намали употребата на ваквите возил? Па не знам, видите, тоа е, мислам, смешно, ја не верувам, а што друго наместо дизел? Еве, нека направи Македонија, нека почне да произведува електрични возила, сите ќе одиме на електрични. Ние сме, не знам, се мериме со Европа како она приказната, кога видела жава да како подковуваат конјот и она дигнала нога, знаете? Така и ние некои работи во однос на Европа ги правиме. Јасно. Еве, нека ни дадат алтернативи, нема проблем. Зошто да не, па дизел возилата во просек трошат 50% помалку од бензинците. И кое, да. Мислам, кое не знам, нема логика. Целта е само пари да се собират, ништо друго. Јасно, добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Велес. Драго ми е. Тема, дали ќе ни се провлече проблемот од минатава година и во ова, ако се одговара со да или не, јас се одговорам да. И сега ќе се постави прашање, зошто со да? Так. Ако и понатаке остане ваква ситуацијата каква е, ќе кажам зошто, тогаш таа ќе ни се продлабочи во идните години. А тоа е дека ние сме се уште заробена држава. А кога сме заробена држава, ние не можеме да очекуваме некој напредок друг, освен она што било и што нешто не можеме да го предвидиме, ќе се случи. Тоа е именно зошто го зборува. Се додека тие четири букви свети стојат кај таа партија, која е друштво трговско, ги искористи за собствени цели, секогаш нашата држава ќе биде заробена. Затова ја предлагам, доколку е можно, Ману под најхитно да донесе сетница на свика и да донеса заклучок. Добра. Со директен указ да се одземат четирите свети букви и да се вратат на местото на историјата. Сигурен сум тогаш дека таа партија и овој народ заробен ќе биде ослободен, бидејќи прво таа партија нема да постои повеќе. Она постои само заради тие четири свети букви. А тие не и припаѓаат само неизе. Тоа е на историјата македонска. Затоа предлагам Ману со декрет да ги одземе или некој кој е нели надлежен на тоа. Ако не, воспротив, Ману ќе биде најголемиот производител на како би рекол сега и ја просто не знам, ама произведува нешто што не е својствено на нашиот. Иначе македонскиот ум го потрошивме за вие дебати. Ве молам навистина да се апелира тие четири букви да се одземат, зашто ни припаѓаат на сите. Зборувате за ВМРО ДПМН? Историјата Македон. Зборувате за партијата ВМРО ДПМН? Не. Даде буквите четири ВМРО ДПМН што ги има. Ако таа партија остане само ДПМН, од таа партија ништо нема да има. Добро. Верувајте. Но и ќе ни се врати благосостојбата на македонскиот народ. Јасно. Да не бидеме производители тоа што не треба да бидеме. Да продаваме демагогија и празни фрази, кој потрошивме целиот капацитет на умот во Македонија. Благодарам, се јавувам од Велес ушеднаш да кажам. Драго ми е. Благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден, Мартина. Повелете. За многу години да ни е празникот.
Благодарам. За многу години да ни са празниците сите, така и Божик, е. И нова година, во новата година да дочекаш што ти срце сака да ти се исполни. Благодарам. Мир и благосостојба да има меѓу нас, добра волја и да си подигнеме, да си побараме братска рака, да бидеме сложни, да бидеме едно тело, еден дух. Вака, се додека се препокуваме, ништо од тоа, ние сме во канџите на тия злосторниците што сакаат да ни го уништат нашето име и презиме и нашето нашиот идентитет. Не може, ние сме библиска земја, ма колку да сакаат и да може, не Заев, не Груевски, не оној мисијата Бранко, кој сака и сите што и егејците и бугарите што сакаат да не откачат нас, не можат, Господ е над нас и Он се раскрива над нас и нема да дозволи Он, и Мајка Богородица е наша заштитничка, нема да дозволи од нас да направи парчосиња. Само можат они барјами да си прават на главата, а од тоа нема ни тарафанда да има. Затоа ние треба да бидеме плотини заедно, кај сите и ние тамо ќе одиме. Не може така. Тука се народа прашува, а не она Ману, ништо од тоа. Се додека они така прават, нема така да биде. Ние ќе бидеме тие, што ние ќе го трнеме тоа од нив, што го замислуваат тоа. А што замислуваат? Да тија, толку ви благодарам и пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали во 2018 година ќе ни се привлечат старите проблеми и цената на дизел горивата поскапа за 3,5 динари? Дали следи нов бран на поскапување со темите на кои што денеска ќе можете да зборувате се докај 14 часот? Кое е вашето мислење? Дали оние проблеми кои што ги имавме во 2017 ќе ни се провлечат повторно во 2018 или пак ќе наидеме на решение? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Еве вака, јас се јавувам од Драго ми е. Да, следам секој ден, да, мило ми и мене, и исто така, така да ви честитам срекни празници. Благодарам, исто и на вам, срекни празници. Хвала. Повелете. На прашањето, дали во 2018 ќе ни се провлечат старите проблеми, јас мислам дека сепак и ќе се зголемат. Привидејќи во последно време, како со новата власт, добро. Се решават тите проблеми на некој начин кои се малку не, како да кажам, со начин на позитивно, они мислат дека позитивно ги решават проблемите, ама тие од друга страна ги дадат негативни. Односно, самите проблеми навлекуваат нови проблеми. Добре. Како да кажам, надворешните проблеми, надвишните исто така, кои се случуваат, мислам дека се провлечат поголеми проблеми. Толку. Зошто сметате дека се провлечат поголеми проблеми? Па самата политика така ги нанесува сите тие проблеми, дали ме разбирате? Затоа општено јас не можам да го нанесам, ама сепак според мене, моје мислење дека се прават големи грешки. Каде се прават грешки? Каде конкретно според вас се прават грешки? Во надворешната политика према Грција, према Бугарија, со големи отстапки од страна на Македонија. Добро. Во страна на Бугарија, мислам дека губитната страна ќе видиме ние. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме гледачна линија? Дали во 2018 година ќе ни се привлечат старите проблеми, една од темите на која што денеска можете да зборувате? Јас чисто го земав како пример и загадувањето, кое што всушност ете не пречека и во оваа 2018 година, не само во Скопје, туку и во останатите делови од републиката, а впрочем ќе се надоврзам и на тоа кога каже на гледачка дека навистина вчера и денеска намалена сообраќајот и загадувањето се уште постои, значи потребата на автомобилите е намалена, а загадувањето е се уште присутно. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, колешке Петра Христовски Пепи. Добар ден, повелете. Поздрав до сите, срекни нова година, срекен Божик и така натаму и така наваму. Исто и на вам, повелете. Ме провоцира жената, господјата, оу, пардон се, и прости испадна се, што
што куде се таму библиска земја, ваму таму не сме ние библиска, ние сме од 45-та и ние не сме Александар, не овој македонец, него е грк. Кратко и јасно, тоа секогаш го кажувам. Значи, омразата во 2018 продолжува. И тоа тешка омраза, каза таа госпожа, што ја прашувавте вие. И се исклучи после. Не знаеш, значи, све не може. Јас мислам дека ќе биде подобро, за бензини не се разбирам, не знам тоа што ќе биде, дали за загодување да подобро, или не, не знам тоа. Нема да се покача други ништо, ќе видиме, чекај малку време за господино Заев, уше малку да видиме, да ги донесе тие, што ги опеќа, па после ќе правиме муамет, а не вака да се јадиме уште повеќе него 17 година од таа господја, што така лошо кажуваше, све најлошо. Ке напре Заев ова, ке напре, ке нема име, ке осмели, не знам што и така натаму. Толку од мене, поздрав, срекни празници за колегите и гледачите од Петар Христовски Пепи. Благодарам, господине. Поздрав и до вас. Имајте пријатен ден. Дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми и цената на дизел горивата поскапа за 3,5 денари, дали следи нов бран на поскапување? Се темите на кои што денеска можете да зборувате. Дали сметате дека со поскапувањето на дизел горивата ќе се намалат и ќе се намали употребата на автомобили кои што користат дизел гориво, или и дали воопшто ќе се осети ваквото поскапување на вашиот домашен буџет? Што се однесува до проблемите кои што ги имавме во 2017 година, се надеваме дека во 2018 доста проблемите ќе се решат. А ете и многумина он вас го отвори прашањето со името. Дали сметате дека во 2018 ќе се реши проблемот со името? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па најпревенете да ви ја честитам на вас и на вашата редакција, вашите колеги новата година и на сите гледачи што гледат емисијата во моментот. Благодарам, исто и на вам, срекна нова година. И пред това благодарам и представичиот Божични Божик. Видете вака сега, ја би се пократко помалце да дискутирам на двете теми. Ако, ајде. Прво би сакал да разчитам фамата со таа наводна фама околу покрачување на таа акција. Видете вака, да не се шири паника многу меѓу народот, ќе ви кажам една работа. Разликата помеѓу стариот резервар и новиот резервар, дизел гориво е 100 денара. Значи, пред на 31 декември и сега резервар, ако се напуни на 2 декември, разликата е 100 денара. Тоа е една работа. За да го осетиме ние ненормално на нашиот буџет, кажете ми вие колку резервара ја во текот на годината треба да наполнам за да ја потрошам таа 5000 дарка што некоја сервираат по социјалните мрежи и што дигаат паника меѓу луѓето. Значи нешто што не е реално. Да бидеме. Втора работа. Дали беше паметно покачување на дизелот? Одамна веќе се збори, знаете, кој ги следи овие работи, одамна се збори дека ќе дојде до едно изедначување на бензините и на дизелот, баш со таа намера за да се намали употребата на дизел возила во сообраќајот. Ако знаеме една работа, дека сега моментално од вчера во Германија масовно ќе се продаваат дизелаши возила, тогаш дали ние ќе го осудиме потекот на владата што ја покачи акцизата за да едноставно можеби и тој бран на возила што требаше да дојде овдека на кај нас го со пред да ги откаже овие луѓе што сакаат да ги возат тие возила. Да ги донесат, значи, тие возила. Да се донесат. Значи, треба некои работи да ги следиме како се движат на запад за да се штитиме ние овдека. Нити има да се сети на семениот буџет таа фамозна покачување на таа акциза, па нити очекувам дека ќе предизвика бран на поскапување во трговијата, затоа што оваа цена на јавен превоз во Скопје и оваа цена на прехранбените партикли, пазете, беше формирана кога нафтата беше 75 денара за литар. Тоа го забораваме ние дека имаме еден ценовен шок кога нафтата на светска брза беше 140 кусур долара. Да. 140 долара за барел. И тогаш беше тоа енормно покачување на цените кои и јавниот превоз се покачи на 35. Меѓутоа, од тоа 140 долара на барел, таа падна сега на 66 долара. Дали во нашата држава толку драстично се намалија цените на јавниот превоз на прехранбените партикли? Не, останаа исти. Така. Према тоа, значи, дајте малце реално да гледаме нешто оптимистички. Сега, јас ако сум писталица на некој модел во државава и да кажувам дека ќе биде трагедија, мислам дека носам крев на душа. Ја во минатата емисија ви кажав една работа. Нас господинот Котро Анджушев пред нова година на друга телевизија ни ги отвори очите. Меѓутоа, кој свати, свати.
А тоа е приказката. Дека за нас, ке нас во Македонија цената на горивата е, на електричната енергија е многу висока затоа што имаме непродуктивни трошоци. Пазете, две, вработени во две термоцентрали, ние ги плаќаме, а тие не произведуваат 1 киловат, киловат струја. А тоа се со милиони евра. Само те со условие не кошта 16 милиона евра на годишно ниво. И сега не се буниме зашто имаме 16 милиона издадоти од буџетот по ветер, сме се забуниле зашто имаме 3,5 денара акциза покачена дизел гориво, а на крај крева сите сакаме, нели, јавно се потврди, сите стручњаци потврдија дека дизелот е возилата што се возат во центарот, ете сте тие препричината за тие PM10 честици. Сега, што сакаме? Да се расчистиме. На крај крева, еве, ја им препорачувам на сите што живеат во тие загадени средини, продавајте становите во центар Карпуш и во аеродром, доаѓајте во Радишин и Буталламу, е чист воздухот. Нема бе PM10, пошто ке нас нема мерна станица. Али минатата емисија, знаете, би сакал да ме потекнам и вас. Ајде. Дали ние точно знаеме кај се мерните станици во Скопје, кај се мери загадувањето? Судска палата нас против судата е едната станица, висината на мерење на сондата е 3 метра. Втората станица е център кај војна болница, да, кај државна болница, исто на раскрсница. Дали мислите дека е тоа реално мерење на загадувањето? Знаете зошто? Затоа што сондата е многу ниска, а фреквенцијата на собраќа е тука многу висока. И дали се тие релативни бројки вистини што ги добиваме? Ја предлагам една работа. Овие што се за загадување, да ги качат тие мирни станици горе на судска палата, да качат на НЛБ банка зградата таја и да видиме кога ви ќе бидат тогаш вредностите на воздухот. Добро. Да мерите вие во зона на раскрсница загадување со PM10 честици, мислам дека е по мене, не знам кои се тие стручњаци тоа што го прават, али во ред. Тоа беше околу тоа дизелот, околу нафтата. Е, сега во врска со проблемите, мислам дека ќе се пренесат. Од причини што ние не сме реални да кажеме дека дали ја сакаме државата или не ја сакаме државата. Ние, дека раз проблемите се наталожија и се чуваат под тепик, се чуваат под тепик, за да сега денеш експлодираат. И ние сега ги гледаме, пазите, ало, илузорно ја сега да се јавам да дискутирам овдека дека здравството не чине 11 години сум викал дека е добро. А сите знаеме дека не чинеш. Да. И дека се тонеше со тие работи. Дали преку нек може да се решат тие проблеми? Јас и кога беше минатата влада која се формираше, првите две години кажа дека во тој момент господина Груевски добро работе. Меѓутоа, што му стана? Која бајачка му забаја? Кој го урочи, па после направи хаос со работењето во владата, тоа он си знае. Така и овој господин сега што ја зема влада. Ако не се опаметиме ние, дека ние трокираме, знаете зашто трокираме? Да не шира многу. Ја повторно го кажувам, тој реално се ја кажувам. Нас бројките не ни одат во корист. Еве, сите викаме да направиме попис. Дали вие не мислите дека за нас македонците пописот ќе биде трагедија? Јас ви гарантирам дека ќе биде. Знаете, па да, имаше такви спекулации дека се прекина од таа причина пописот. Па не, такви спекулации постоја. Ако реално ги следиме работите, колку млади нас годишно ни заминуваат? Јасно, да. Преска гледам на социјалната мрежа, негде кај викаат 8000 минатата година ја напуштиле млади, државата само 8000 ја напуштиле, се иселиле. Вие дали знаете за во тој период за 10 години колку е? Много. Ама тоа се броеви што се избројени, а што преме што не се избројени, што така че ми да 3 месеца горе, па се враќаат 15 дена, 20 дена, па пари 3 месеца. Значи, не, мислам дека некој работи треба реално да ги гледаме, а тоа е дека бројките не ни одат во корист. И јас, знаете, од економска гледна точка, ја не сум толку загрозен економски да кажам дека све за мене ќе ми влијаеме. Меѓутоа, ова парче земја што ни остана, ако не го гледаме реално, и ако го гледаме само од личен интерес, да ја ставам во джебот, а вие да немате, да јас не можам со комшијите да пијам кафе, зашто што он се срами да ми дојде на кафе, зашто што ќе очекува ја да отидам, а нема кафе да купи, или моите родни лисо да се срама да не ми дојдат на гости, зашто што ако ја ги пречекам утре, кој ќе отидам, они не може да ме пречекат. Мислам дека треба да престанеме со себично што се стојави кај нас затоа што некои луѓе. На тоа сакав и да ве прашам дали сме себични како народ, дали имате така. Многу, многу, да ви кажам право, многу станав несебични, зошто? Јас се веќе следам овие дебатни емисии кои се јавуваат, ја буквално се јавувам да ви кажам редовно на сите емисии. Јас се трудам да ја кажам реалноста. Пазете, јас ви кажам, ја финансиски не сум зависен од никој. Минатата емисија ви кажам дека ја во куќата сум ја куќал од билушка сам. Значи мене татко ми не ми оставил ништо поклон, имот, наследство. Там сум почнал и за... Сум имал среќа, ете, во тој минатиот систем да бидам државен службеник и ја затоа не го плукам минатиот систем. Знаете зашто? Сите што се јавуваме овде кај воеви мисии сме се нафатирале дебело во минатиот систем. Од новиот систем немаме ништо добиено. Но сега се удвараме и тулизуваме на новиот систем за да задржиме нешто.
Али притоа не гледаме колку ние лошо преме на, на младите генерации што доаѓа, затоа што на нив им ја сечеме гранката. Знаете зашто? Ние не ги гледаме реалните проблеми што се стварат во државата, затоа што е тука е гледаме себичноста. Фалиме нешто. Не, нема да фалиме. Ја немам раз, немам разум влада си на Никола Зуевски што беше на овој сега заем што на кој. Меѓутоа, ако реално не ја кажуваме дека грешат и ако не ги сечеме во, во нивните, да не кажам, криминални постапки, тие ќе забегаат како што забегаа претходните. И сега што ќе не чуди, але зошто вака се случува во државата, не е реално дека овој. Како можете да дозволите вие да нешто правите економски на штета на вашите граѓани, да се колнете во нивното, во, во нив? И сега кога ќе ви дојде да ви гори нешто, па ги ангажирате тие истите граѓани и ги подпалувате со нешто. Значи, реално да ги гледаме работите. Бројките не ни одат во корист. Имаме енормно исцелување од државата. Младите спијат со помислата да си одат од државата. Мора да се престане со таа политика на фалење, мора реално да кажуваме, мора реално да збориме за да се задржи она што го имаме овде. Некои работи викаат со тоа името, името, името. Сите се свесни дека тоа име ќе се менјало. И што сега толку дигаме паника и прашина, ќе го задржиме името. Знаеме дека ако се останеме на таа идеологија дека проблемот е за нас затоа што не стискаат. Ние гледате, немаме каде да живееме. Ако не ни даваат кредити и помош со страна, ние сме голтари. Тоа треба јавно си го признаеме. Ние немаме стопанство. Нашето стопанство бишто беше врзано со источните пазари. Се гледате, се подели истокот, се затворија граница, рикна нашето стопанство. Кој сакаше нека биде одека во оваа држава премиер тогаш, ако не можеше фабриките да ги спаси, па што сака нека им биде. Меѓутоа може биде на лоша политика. Али ајде да шириме тоа, ќе имаме време за разговор. Ќе имаме и други емисии да, каде што ќе можеме така да, да зборуваме и на останатите теми. Благодарам господине за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми? Цената на дизел горивата поскапа за 3,5 денари, дали следи нов бран на поскапување? Се темите на кои што денеска можете да зборувате се докај 14 часот. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, поздрав од Битола, срекна нова година и се најубаво во новата година. Благодарам, срекна и на вам, повелете. Прво, цената на дизел горивата, што се поскапи, се поскапи. Втора работа, имаме возила од 25-30 години, сите се стандард 2. А ако се прода во Германија поново возило, секој ќе го земи еко 4 и еко 5. Значи, драстично ќе се намали PM10 и загадувањето на воздухот. Добро. Друга работа, за дали ќе останат проблемите. Проблемите остануваат и ќе ги имаме уште повеќе. Ќе го коментирам претходниот гледач, што рече дека Македонија од 45. Не мора да биде од 45. Или гденците за која држава се боре? За која Македонија постоеше во 1903 и 1980 и некоја постоеше Македонија. А зошто да биде од 45-та Македонија? Добра. Значи, се си останува поисто, само за името мислам дека нема да се смени. Ке се има референдум и ке се каже народу. А за попис, ако се направи, ќе се види дека муслиманите се помалце од 200.000, колку што кажат. Добро. Ви благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Цената на дизел горивата поскапа за 3,5 денари, дали следи нов бран на поскапување и дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми кои што ги имавме во 2017 година. Која е вашата прогноза за оваа 2018 година? Што е она што првично треба да се реши како проблем и што е она на што првично треба да обрнеме внимание и ние како граѓани и секако владата на Република Македонија со цел да се улесни начинот на живење во оваа држава. Дали сметате дека ќе станеме членка на НАТО во оваа 2018 година и дали сметате дека конечно ќе се реши проблемот со името? Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Цената на дизел горивата поскапа за 3,5 денари, дали следи нов бран поскапување и дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми. Предлагам во продолжение да погледаме повторно изјавата на астрологот и филозоф доктор Зоран Крстевски, а веднаш потоа се враќаме назад во студиото каде што продолжуваме токму со вас гледачите.
Подзнакот на Македонија за 2018 година е во знакот на лав. Тоа значи, конечно, веројатно треба малку да се надеваме тој национална самобит или вредност да излезе на површина. Јупитер може да поттикне бидејќи се наоѓа во полето на медиумите. Значи, медиумите имаат задача да прозрачат или да поттикнат една нова форма на размислување, на функционирање. Јас овде издадов некои периоди. Околу 4 април 2018 година има еден многу добар аспект. Тој е добар поттикнувачки не само за државата, туку и за поединците. И околу крајот на март, почетокот на април, се препорачува малку повеќе да се иде позитивно, што се вели благопријатно за да се создадат резултати. Истото околу 1 мај 2018 година. Но негативен период е крајот на јануари, почеток на февруари. Поточно околу 1 февруари, потоа имаме негативни периоди околу 30 мај и 18 октомври 2018 година. Што за 2,5 години Сатурн па доаѓа во тоа 10-то поле на статус. Ќе се знае статусот на државата. Со тоа што во 9-то поле е и странство, и од таа гледна точка ќе има наистина големо инволвирање или можеби влијание од странски мисари или од странски држави за променување на некоја национална самобитност или национален код на македонец. Да, тоа беше изјавата на доктор Зоран Крстевски, филозоф и астролог, токму дадена за новогодишните вести. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Поздрав од Велес и Велешани. Драго ми е, поздрав и до вас. За новата година, за телевизија 24, како една многу објективна телевизија, честитки лично до вас и до целото граѓанство што го ја следи емисијата. Благодарим. Од темава сакам да кажам, дека ако и понатаки како во Велес, во болницата Јасеново, што се назначи директор, на кој жена му е шеф на сметководство, тоа значи дека се назначуваат лица кои ќе имаат продолжена рака на политиката на Груевски што ја водеше. Податоците може да се проверат. Добро. Од мене толку, пријатно и се најубаво. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Ви посакуваме и на вам се најдобро во новата 2018 година. Дали во 2018 ќе ни се провлечат старите проблеми и втората тема на која што може да зборувате, цената на дизелгоривата поскапа за 3,5 динари, дали следи нов бран на поскапување? Имаше и такви спекулации по социјалните мрежи дека со поскапувањето на дизелгоривата ќе бидат поскапени останатите продукти. Секако, кое е вашето мислење? Дали со поскапувањето на дизелгоривата ќе се намали употребата на автомобили кои што се на дизел гориво? Кое е вашето мислење? Дали со ваквата мерка воопшто ќе престане увозот на половни возила кои што се на дизел гориво. Во 2018 година, кои се вашите очекувања? Дали сметате дека треба и дали ќе се реши проблемот со името? И дали конечно ќе влеземе и ќе станеме членка во НАТО? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете. Од Битола се јавува. Драго ми е, повелете. Ова малце е поскапањето 3,5 денари. Добро. Требаше 15 денари да поскапат нафтата. Зошто? Па така, како што тргнал народот да тера, така и нека тера, не 15, 25 да ја поскапат до први. И лево да дојди 50 денари. Па тогаш може народот ќе се вразуми и ќе може да се смени името. Фала, вие сте за промена на името, господине? Па вага, како што тргнало, и ќе го сменат, и веќе е сменат. Исто како сега некој друг да си го смени името самиот со себе. И нека не го познават на улица дека е тој. Добро. Вијатно. Ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, господја. Не сакам да коментирам гледачи вакви демагошки изјави. Сладно е демагогија, ама ајде како било. Сакам во врска со цената на дизелот на горивата што се поскапи. Повелет. На 3,5 денари. Не знам зашто се крена окава фама. Ами тој што има возило, ако стави 10 литри, 3,5 денари плюс ке платит. А ако стави 100 литри, ке платит 350 денари. Ама со 100 литри дизел ке од Лјубљана. Значи тој што му и до Лјубљана,
Мој да си плати, да си приушти ти 350 денари. А сигурно дека ако стави 30 литри, по 3 денари, 100 денари, цел месец ни Скопје ќе возит и нема, нема ништо да му видит. Ова се само луѓе шо, шо заинат или против, не знам шо да речам. Не знам што да речам. Не е никакво поскапување, нити ќе има поскапување. Ви благодарам, пријатно. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Токму така ја поставивме темата, затоа што по социјалните мрежи имаше такви спекулации дека со поскапувањето на дизел горивата ќе поскапат и останатите продукти, дека ќе повлече нов бран на поскапување. А всушност, морам да напоменам дека и министерот за финансии Тевдовски истакна дека поскапувањето на дизелот нема да предизвика раст на цените на другите производи. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Вака, јас сакам да му лепретирам на овај предходниот гледач што беше. За нафтата што се поскапи. Добро. Како земјоделец се јавам. Добро. Е, вака сега. Еден резервар на тракторот да го наполнам, јас ме кошта мене плюс 700-800 динари. Јасно. Е, сега, пута 30 дена... Да. Господине, намалете го тонот на телевизорот, сигналот кај вас доцни, зборувајте со мене преку вашиот телефон. Пута 30 дена, нака кажи тој колку пари коштат сега. Е, сега... Добро. Е, сега... Ајде. Сега нека ми каже тој мене господинот, дали ќе јади тој на ова скапа нафта 10 динари домати, 8 динари компири, ред други земјоделски работи, дали ќе ги јади тој па таа цена сега, али ќе бидат три дупло поскапи? Вие како земјоделец ќе ги поскапите вашите продукти? Па нормално, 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 нормално. Добро. Нормално дека ќе се поскапи све и 20 динари леп на ова скапа нафта, дали ќе јади тој 20 динари еден леп? Тогај ќе осети народот во Македонија шо ќе биде и шо ќе стане на таму со цените. Добро. Вашите машини се сите на дизел гориво или? Све на дизел, све на дизел. Јас него не полна колата со дизел и да шетам, него работам по цел ден со таа нафта, со тој трактор. Јасно. Да. Добро. Ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Марија од Неготино се јавува. Драго ми е, господија, повелете. Благодарам. Дали ќе има промени? Верувам дека ќе има промени и тоа на подобро. На многу подобро. Верувам во господинот Заев, верувам во неговата партија, во неговите и нивните идеали, верувам во тоа дека тие сакаат да ја подобрат Македонија, економската структура, да подобрат во здравството се што може да се подобри, што не може, не може, креваме раци. Да подобрат во школство, во судство, во сите сегменти кај што нечиј прст е замешан и направил каша попара. Е, сега, ги молам, ова го прочитав на Фейсбук, ги молам сите функционери, министри, градоначалници, што се подкапата на господинот Заев, да не ја користат неговата благонаклоност, неговата толеранција и да не одат по стапките на минатата влада. Затоа што ќе го навистина оцрнат името на господинот Заев и неговите идеали за чиста, миролюбива, добрососедска Македонија. Добро. Тоа би било, може би не се, меѓутоа во интерес на времето, ве поздравувам, ви посакувам нова
Срекна нова година и се најубавом пријатно. Ми благодарам и вам, господјо, за вашето јавување. Срекна нова година и на вам и се најдобро. Цената на дизел горивата поскапи за 3,5 динари. Дали следи нов бран поскапување и дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми, односно проблемите од 2017 година и дали ќе наидеме на решение во оваа 2018 година. Дали имаме гледачна линија? Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Дали ме чуете добро? Ве слушам одлично. Повелете. Прво желим да вас поздравим, вас и вашу телевизију, која и Цител, кои сте едни од најреалнији телевизија која дајете, даје програм. Драго ми е. Друго добре. Желим да вам кажем, што се тиче имета промена, што се тиче промена име. Добро. Господине, дали сте се уште на линија? Добро. Можете да ни се јавите повторно се до самиот крај на денешното издание на емисијата во тек и да се го доискажете вашето мислење, да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Во програма сте, повелете. Ало. Во програма сте, повелете, господине. Не интересира да поставиме прашање за ова поскапување на горивата. Добро. Имаме повише возила него народ. Што се буниме ние за ова поскапување? Добро. Зошто сметате дека имаме повеќе возила него народ? Па, затоа што една куќа двајца пензионери, три возила има. Има дедо возило, има баба, има син, има ќерка. Добро. Затоа немој да се буниме. Па нема потреба да се буниме. Да погледаме во околните наши држави колко е горивото. Тогаш треба да возиме точкови, па нема да трошкови да имаме. А за поскапување не е проблем. Добро. Ја мислам дека нема потреба да ние гориво, ако е да одиме до 100 метри, ние користиме возило. Никој не... Да, не оди пеш или... Па так. Нека оди пеш малку. Не мора, не е роде никој во кола. Дали сметате дека со оваа мерка може би ќе се намали употребата на автомобили? Не, нема, 100% нема да се намали. Или ете со некоја поголема мерка, да речеме, со поголемо поскапување на горивата, дали поголемо поскапување гориво, па да видиме дали нема да влијае на цените. Зошто нема? Зошто стандардно не е таков. Добро. Стандардно не е таков. Не може... Кој има, тој пак ќе вози. Кој нема, пак нема да вози. Ќе биде дисциплиран. А што се однесува за името, никој не може име моје да го смени. Тогаш бевме ли Социалистичка република Македонија? Бевме. Никој не се бунеше. Никој не. Добро, господине. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Се јавуваме од Велеш. Велешко. Драго ми е, повелете. Поскапуваме на горивата. Добро. Оди никој не рече кога ќе појдеме во град. Ја моментално живеам во село, се вратив, повратив сум, живеам во Велеш. Добро. Зошто никој не реагира која толку скапа нафтата или че се поскапуе, не можеме ни лево ни десно да поминеме по тротуарите од возила. Дај да се намала еден убав го поддржувам што реше малце 35 динара. И 100 динара да биде. Па што е ваа резел у Македонија? Ја од Франција се вратив синуќа. Па повише возила имаме одека ние него у Франција шима. У Македонија. Од кај се тие возила? Откаде тој трошок? На сиромашија сме.
I drugo, za nekoj prebacio za imeto. Koje ime, koje može da mi osmeni imeto? Pa hvala Bogu, te krsti me nije svega, ne da rečem partijski, jedna diktatura pomina se, druga diktatura dojde. Pa do sad ga kritikujeme, više nije drugive. Daj da ga ostavime da rabota jedno, dve, tri godine. Narod ga stavi, narod će ga smeni. Što je vas nekoga kritika? Mislim da se javuje, nastav da će se pokačine, ime da će se smeni, što? Više ne došao na vlast, diktator se dana kao Pinoče. Ajem, molim te, hvala što me slušao, te prijatno. Ми благодарам и вам за вашето јавување. Пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали имаме гледач на другата линија? Добар ден. Добар ден. Повелете. Да прокоментираме за покачувањето на натата. Да. Слушам, кажуваат возила. Не е проблемот возилот. Него проблемот е на цените на продуктите што ќе се качат. Тие дистрибутери што возат, што ги снабдуваат продавниците, значи, тие не возат на вода, него на нафта. Значи, вие сметате дека ќе има покачување, затоа што нема таква изјава? Нека има покачување, бидете сигурни, ќе има астрономско покачување. Оно ви талане се што произведува. За 1000 литра, фаќал... Да, господине, само слабо ве слушам. За 1000 литра, фаќал 50.000 денари нафта, сега за 1000 литра, ќе фаќа 80.000. Е, сега, тој нема джаве да произведува, иде по нивите да ора ба дела. Значи, бидете сигурни. Астрономско покачување. Ја се надевам да нема толкава, ама као што ми мириса и струјата, сега ќе почне да се обавезно да ќе се качи. Па ќе видиме по чим грб е. А збориме коли се возови, ќе се вози. Е, што сака, треба ќе да ги возиме и во словенските коли, Фичо, 101 застава, и да ги поправаме, тоа ќе не може загадување да има. Значи, од тога се подобри колите. Значи, не е проблемот од колите загадување. Не е проблемот. Ги затворија градовите со згради. Нема пробивна ветер. Нема од кај да думне. Целата прашина е меѓу зградите. Зашто не збориме за отворените обштини што се? Што нема толку урбана заедница згради едно до друго. Зашто таму нема загадување? Него има загадување аеродром, центар, Карпош. У Скопје, тоа е све заградено со згради. И криви ни се возилата, а сега ќе ни биде криво и за бабник огин да палиме, ќе заградиме и тоа се. Еве сега не се пали огин за бабник. Зашто е заградено Скопје? Само си прави на фалба муабе. Добро, има времето и таков, иде... такви спекулации има да не се пали бабников огън? Да, те да слушнале, да? За бабник. Значи традицијата ќе ни ја уништат. Што? Ќе не вратат пак на комунизмот, да не смеме у цркви да одиме. Тоа е веќе традицијата, нека си постои. За една вечер нема да се загади. Еве сега, нема оген. Оген нема, зашто е загадено Скопје? И тоа презагадено, коли. Па има нови колница, нека регулира, нека колите што влегуваат у Скопје, нека идат преку ови колница. Влегува од Скопје, ќе иде за Куманово, за Белес. Нека иде преку ови колница. Ама значи, треба да се работи, а не само да се збори, да лафиме. А вака ќе биде или онака да биде. Сите знаеме да кажеме, ама никој не знаеме да спроведеме. Благодарам многу и пријатно. Благодарам и вам, господине, за вашето јавување. Да, обиколницата е направена, не знам и колку воопшто се користи, зборувам за жителите кои што живеат во Скопје. А ова што се однесува до бадниковиот оган, ќе отвориме ние во секој случај уште една тема, колку е пагански, колку не пагански обичај, а ова сега прв пат го слушам дека има и таков муабет, да, и така спекулации да не се палат бадникови огани со цел да се намали загадувањето во Скопје конкретно, па и во останатите градови. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Ден. Повелете, во програма сте. Така, сакам за горивото да збориме, ама се гледаш од Куманово, за поздрава. Драго ми е, повелет. Речен нова година. Ви благодарам, исто и на вам. Горивото што е поскапено 3 дена, да не знам ова, има да секој граѓанин да го осети на своја кожа. Откако што дојде овој господин од Заен, до сега, еве, 5 пати е качено горивото на плюс уште овие 3 дена, ви? Значи, биднува многу. Многу. И секој земјоделец работи со нафта. Ќе се покачи хлебо, ќе се покачи све што има, и превоз, и све ќе се покачи.
На пример, до Скопје те носам автобус 100 денара, нема да те носи више од Кумановас до Скопје 100 денара. Нема да те носи. Добро. Туку ќе биде покачено тоа. Ја не знам до каде вака, до каде мисли ова влада да иде со ова покачување, со ова ударање во грб на народот. Добро. Подзебат, све подзебат ова тети удара. Мислам дека е претерано. Од 42 денара, како госте господинов Груевске, кога влезе господин Зајев, беше 42 денара едно кило нафта. Сега би на 50 и кусур или 60 и кусур. Добре. Ние сме најмалку, да, около, што се около нас со нафтата. Ама и најмала плата имаат овде како во Македонија. У Немачка е тамо 1 евро и 20 е, например, горе вама взима 3000 евра, взима плата. Он yes. Нема да осети тоа, ништо, ние како. Со 100 евра плата или ќе направиш нешто? Добро, ви благодарам за вашето јавување, имајте пријатен ден, да го слушнаме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Поздрав за емисијата, за многогалини празниците. Благодарам, поздрав и до вас. И сретни Божиќи да дочекаме здрави и живи, да ги така поздравиме луѓето што ни вработија нас, што сме постари од 55 години, да му е сретна нова година, да му се живи фамилиите и на прошлата и нова власт, да зборуваме позитивно. Нафтата, цената на нафтата не е скапа, затоа што била 30, 40, 50, 60 и 100 денари, да биде, ние ќе возиме. Околу земјоделието, пченицата ефтина, лево ефтин, повеќе се фрла, отколку што се јадиле. Значи, тоа треба да биде многу поскап, за да може лево како средство за живот порационално да се користи. Повеќе се фрла старо, отколку што се несиле надпревар прасурните, кој од кој конкуренци, полугов, понелугов, и на крај го користат за кучиње или за говеда. Значи, малца се води сметка, ребо си е леп. Оди некога ќе дојди време да го немаме, па кој ќе биде крив? Ние истите. Значи, ако биде цената повисока, еден леп или два во дено ќе се јади рационално. Да, меѓутоа, затоа што го има многу господине, затоа е цената мала. Ете, така е. Значи, колку да биде поубаво? Како да биде поубаво? Младите цела ноќ шетат, ние по старите работиме. Тие си живеат по кафичи, по кафеани, по мени, по сите тие работи. Колку да види полу? Сакале странство. Зарем странство, така ќе му дај некој парите. Од странство идат роднини пријатели кај нас во Македонија, вака велат. Вашиот живот е многу полу. Ние вели пари имаме, живот немаме. Да му е страв дечињата ни пуштат на училище. Без разлика, дали Австралија, Америка, Канада, било каде. Шо му фали кај нас? Од прилика, секое семејство има работен човек. Значи, кој сака да работи, може да работи. По било кој основ и било каде. И од прошла влада социалти сгрижени се со бенефиции и од ова влада гледам. Јас не зборувам партиско никако, само што гледам работите, дека мислам, не ни фали така многу, како што лиѓе во стално зборуваме негативно. Па дај еднаш кажете, ако некој ви подал рака, пак повторувам, некој ни бравото, речете да му е здрава и жива фамилија. Ако некој подал рака со друга работа, дајте благодарност. Кај е нашата благодарност? Кај е нашето човечанство? Не чине лове и не чине лове. Значи, јас поздравувам за ова нова година и за Божишни празници, и македонците, и браќата албанци, да се здрави и живи, да се множат во Македонија. Не можеме без ними. Чи ние сме луѓе. Тука растени, порастени, мора соработка да имаме. Така, добро. Рано за лош. Ете така. Се најубо, поздрав. И благодарам, се најдобро и на вас. И срекна нова година. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало. Добар ден, повелете во програма сте.
A ovo vladat koga dojde. Što nije mi su postignuto. Samo sa balansom ceni i mi je za mene suco ni plati pokazujat ništo. Cajke se kažu i centra na jedinicu, levog se kače. Kako, gospodine, platite nemave za pit pusta, ki bi da pukače mi platite? Deš laj, deke pominič mesecu. Aj, neka zemate oni vlata po deš laj, nikde ki im dadat. Ništo ne razbude. Vi dajke im bi lesno. A lesno da kaže cena. Davakši, koliko im plata? So, deš laj, ja sam platit davakški. Ne vlati, smrk ne vlogat. A ovo se zove dnevnice, tamo vamo. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Мене ми е многу жал, ама не можам ништо да ве разборам што зборувате. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ден. Добар ден, повелете. Јас сум стар човек у години. Добро. Ќе поставам само едно прашање. Ајде, повелете. Дали некој поминал околу грчка, албанска граница, кога влегуат од Албанија, од Грција, од Бугарија, кога влегуват камиони. Добро. Дали некој видел да точи у Албанија нафта? Секогаш албанците со шише си стураат да помине границата да си напълни нафта. Да. Тошто таму е тродупло поскапа. Треба ние да се соочиме со вистината. Овие наследни што ќе се јават, нека ме демантираат ако можат. Пошто јас сум си ставал со шише, за да поминам границата, да можам да си ставам ефтина нафта у Македонија. Пријатно, момиче, да имаш убав ден. Благодарам. Како ти убава, така и убав денот да ти е. Ви благодарам многу за јавувањето и вие имате убав и пријатен ден. Дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми кои што ги имавме во 2017 година? Дали ќе најдеме решение? И втората тема која што може да зборувате, цената на дизел горивата покачена за 3,5 денари, дали следи нов бран на поскапување? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ало. Во програма сте, господине, повелете. Ме слушаме одлично. Само едно прашање. Други збор. Не, вие сте, повелете. Извини, само мало, али ме интересува овај македонски народ да га прашам. Дали зна да ми одговори што носи во гаспи? Добро, ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Една работа не ми е јасна. Јас сум во програма. Во програма сте вие, да, повелете. Слушайте, за овие 3 динари толку станаја големи, како и знае, ќе биде попа, све ќе поскупе. Една работа не ми е јасна, ја ќе ви кажем. Ајде. Нафтата пред 12 години била 37 динара. Јас сум босар и знаем и стално воз. Добро. 37 динара. Автобус, Куманово, Скопје бил 100 динара. Нафтата била и 70 динара, автобусот возил исто 100 динара од Куманово до Скопје. И кога била 70 динара, а била, тоа сигурно не е првиот години, таа е регулаторна комисија га пиже 2 динара горе, 2 динара доле, варира. Едно, земјоделците, па не ли рекува че им дадат црвена наса на нив? До сега што немале. Сега че имат црвена наса и попуст на нафта че има. Сега че поскупил левот, че поскупил транспорт, че поскупил за 3 динара нафта, че поскупил све. Мајде, молим те, ова нема нигде. Па таа држава треба да живе од нешто, од акциза, од даноци, треба да живи. Ете, плати 5% смо кажили, тези 2-3% смо кажили, тоа скинали, јар знаем што уште треба, остајте го човекот да работи 4 години. Ако не чини, народ ќе си го смени. Нема што ми се правил математики, како да решим, е са без казам, што
Сега ќе поскупило еравно све. А кој е тоа еравно све? За 3 динара напрочим поскупе. Ја ви кажам дека 70 динара била натрага, ништо не било поскупено, ни лебој, ни превоз, ни ништо. Исти се се неде од пред 20 години, може помалку. Ама цените, а цената на натрага била и 70 динара. Ако не е така, цените били исти. И на леп, и на млеко, и на превоз. И све. Толку и прием. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Срекна ви нова година. Благодарам, исто и на вам, срекна нова година. Хвала. Да му одговарам на пред овај гледач што постави прашањето, што носат македонците во гаќи. Ластик, господине, да знаеш, друго ништо не носат во гаќите. И да му кажам на тој преска малце пред 4-5 души, дека во резервар оставал нафта, се требало уште 700 денари. Тој резервар од колку е то 200 литри тој трактор. И секој ден кажува дека по 700 денари множи. Колку хектари тој има земја? Нафтата била секој па дали 45, дали 55, 60 денари. Било орањето 600 денари и сега си е ти жетва, исто комбајно 650 денари по декар и нека не кажува. И плюс, министерот за земјоделие се јаве дека за земјоделците ќе имат да. Друга нафта која ќе биде поефтина. Да. Пријатно и со здравје. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Од вчера на бензинските станици дизел горивото чини 58,5 денари, што е за 3,5 денари повеќе од предходно, поради тоа што владата ја зголеми акцизата на енергенсот. Министерот за финансии Драган Тевдовски истакна дека поскапувањето на дизелот нема да предизвика расти на цените на другите производи. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Добар ден, повелете. На суфирен телефон поздрав за тебе и екипата. Благодарам. И четири нова година и престојните божишни празници. Благодарам, исто и на вам. Повелете. Па и ја не се согласувам со полно гледачи што се јаве, што кукаат. Повеќе од 70, повеќе од 70 денари беше пред 5-6 години нафтата. Да. А тогаш беше 20.500 денари беше посушна плата. Сега е 23.000 е посушна плата, а нафтата е 58.500 денари. Ајде сега, наредниот понеделник, не во понеделник, туку во вторник веројатно, ќе има измена, сигурно ќе падне 2 денари нафтата. Добро. Тоа се вижи како на светската, како што е на светската берза, така и кај нас. А баш паметно е направено вака, во полно земје, например во Швейцарија, нафтата е по-скапа од бензинот. Само ради тоа што поиде го загадува воздухот. Добро. И кај нас така треба да биде, да се симне бензинот надоле. И да се надеваме дека така и ќе биде во вторник, па ќе се чуеме во вторник, ќе разбереме ова време, ќе се знае од регулаторната комисија, дека нафтата се симне 1-2 денари. Таа зависи од светската берза и нема проблем тука. И пак возат буѓе. Ева, сирми, хај ќе возат опреме да не вози. Еко 4 има, значи не е загадувал средината многу со Еко 4 кола. Е, така, вози што упадам се, нема што. Теко ќе си вози. Така. Тоа е, поздрав и ве слушам. Ви благодарам за вашето јавување, поздрав и до вас, имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. За многу години. За многу години, повелете. Срекна нова година. Исто и на вам, срекна нова. А првата тема. Ајде. Ако не се почоечиме, ако и понатаму без љубов кон татковината бидеме, ѓубрето 26 години што го правевме, не ќе можеме да го исчистиме. Та патот кон просперитет не че можеме да го фатиме како Македонија, македонци. Че бидеме уште позаникаде. Благодарам.
Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали во 2018 година ќе ни се провлечат старите проблеми и цената на дизел горивата поскапа за 3,5 динари, дали следи нов бран на поскапувања? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па, со покачувањето на нафтата не е проблем. Нафтата ја покачува владата, не е на светската берза. Но работата е што ништо друго не се качува, почнувајќи од земјоделските препарати, дјупривата, самите производи. Тоа е работата. Иначе нека се качи нафтата, но да се качат тие работи. А тие работи се качуваат, а производите што ги продават луѓето остануваат исти со години. А тоа беше ветено во животот, а сега остана само да животариме, не да живееме, едва да преживееме. Што се однесува до проблемите во 2018 година, јас мислам дека по-народски речено, еден ојде, бетер дојде. Толку. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Дали во 2018-та ќе ни се провлечат старите проблеми и цената на дизел горивата поскапа за 3,5 динари, дали следи нов бран на поскапување? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Драго ми е, повелете. Средна нова година. Исто и на вам. Ги слушам овие граѓани, зборат за името. Името не е проблем, името поради агенциите. Оти ако му не признат за грците, агенциите ќе му барат таму дел, ора, имањето ќе си го барат. И затоа се кучи работата. Тоа е. Добро. Само толку. Добро. Ви благодарам. Ајде, пријатно, хвала. Ви благодарам, имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Добар ден, повелете. Добра стрејка и све што се вика тубаво во новата година. Благодарам исто и на вам, срекна нова. Сите наши празници од сега, па се некаде после Василица. Так, повелете. Темава, дали овај покрашувањето на нафтата ќе предизвика покачување на другите производи. Па ја ви кажам еден случај. Јас сум стар човек, меѓутоа до одредена дестинација си одам пешки. И си се рекреирам на тој начин. Си одржувам организмот, телото, нозете, рацете. Моите поќе пати ќе ми речат, чекај, ајди со нас, ки да снијаме таму. Ви одете со возилото, јас си одам пешки. И кога ќе појдам таму, ти уште вртат некаде бараат паркиралиште. До дестинацијата спешки сум стигнал. Има многу такви случаи. Имаше еден таму, работеше во мојата организација, во близина, може да беше нека 100 метра. Јас оде пешки до таму, а тој одеше со возилото. И други за ќе потрошеше повеќе време за да најде паркинг плац. Ете какви сме ние луѓе. И зошто бараме и нафтата, и бензинот, и сите тие гонивата да бидат ефтини. А не водиме рачун колку го загадуваме воздухот. Толку за таа работа, но ти многу зборува. И сакам да зборува друга тема. Ајде. Дали ќе ги имаме турбуленциите од 17-та година? Да. Јас посакувам да ги немаме нив. И ќе ги немаме ако се опаметиме. Ако се опаметиме, сите ние. А посебно ако се опаметат они кои што не заробија Македонија. Македонија не ни заробија ни грците, ни бугарите, ни србите, ни албанците. Македонија не заробија нашите партиите, нашите челници, нашите они кои што немаат сипка. Е тие ни заробија. Ни заробија Македонија оние што ни стават фреджи на пред очи. Ни кажуваат дека Македонија е само сонцето постаро од Македонија.
Оние што ни кажуваат дека отец Павле дошол во Македонија е барал Македонија. Па потсетам сега само да една чиненица во некаде во Бразил беше нашиот челник, таткото на Македонија, преседателот. И тамо се стретна, мисля, че и тамо да се стретна со индискиот главен татко. И му вика вака. Ба, така читам во вестникот се, дали то точно не знам. Ако ми измами ти во вестникот, тогаш ќе ви изложам јасите. Тој ми се заблагодарил дека идбијанците ми го ставили првото име некогаш. Пред векови, векови. И е нарекле оваа земја Макули. Повторувам. Макули. Повасно дошли римјаните, па тие го ставили името Македонија. Али благодарение што на индијанците Макули го викале. Е, викале. Значи, од тогаш Македонија си се менува името. Во време на социализма, колку пати го сменавме, пак останавме македонци. Во турско време не се ни спомнувало, меѓутоа сме останале македонски јазикот, ја стал македонски кирил, писмото ни го дали верата, а сме ја примели овој христијанската вера, православната, сме научили и да читаме, и да се крстиме, и крсти да носиме, и така натака. Сме останали тие што сме. Добра. И сметам дека никој неки не го мени тоа што сме ние. Е, сега, дали гледам перспектива? Да, Мартина, многу. Прво, еден факт. Овај, некој ќе се налутри, ќе речи, многу фалиш. Тоа е нивно право. Околни ме земји, Бугарија, договор со Бугарија, договор со Грција, договор со Срби, онма случаја со онма се поправи полозвата. Така, ние стигнавме веќе до самиот крај. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден, среќна нова година и на вам. Стигнавме до крајот на денешното прво издание за оваа 2018 година на емисијата Во тек. Се надевам дека уживавте заедно со мене. Повторно гледајте не утре во истото време од 11 па се докај 14 часот, а до тогаш останете со телевизија 24. До гледање од мене.